Супоставување на свадбарското знаме, бричање на зетот, тргнување по невестата и пристигнување на стројниците, строевање и пречак во предпладнивните часови започнаа свадбарските обичаи. Младенците Марина Петровска и Огнен Карадјозовски го кажаа судбоносното да во храмот Свети Апостол Петар и Павле. Над 30 обичаи кои се обележија на галичката свадба ги разоткриваат разноликоста на духот и вековната традиција на мијаците и македонското културно богатство воопшто. Свадбарските уникатни ритуали, проследени со богатиот колорит на народните носи и изворните песни и ора, карактеристични за овие краеви во Македонија, ги проследија неколку илјади домашни и странски посетители. За галичката свадба се ангажирани стотина статисти кои се облечени во автентични галички носи. 30 членови на фолклорни бисери ги изведоа традиционалните игри и ора. Коњицата со коњаниците по тесните галички сокаци ги следеше во чекор и во товарењето на ковчезите и испраќањето на невестата, која ги пречака во традиционалната галичка носија. Гледајќи го младоженецот низ прстен на балконот во незината куќа, невестата вери: «Низ прстен те гледам, во срце да ти влеза». Самата невестинска носија е уникатна. На неа преовладуваат белата, жолтата и црвената боја и доминантен е богатиот вес распореден на ракавите и на предниот дел на кошулата. Составен дел на невестинската носија е и филигранскиот накид со уникатни златни и сребрени елементи. Сиот комплет може да тежи до 30 килограми. Со изведбата на невестинското и тешкото беше заокружена годинашната галичка свадба. Со одржувањето на галичката свадба се означува и почетокот на галичкото културно лето, кое и овој пат се очекува да понуди најразлични забавни и музички содржини, прилагодени за сите генерации и посетители. Во Галичник сега живеат само 20 жители, но на Петровден има над 5000 посетители и туристи кои доаѓаат да ја гледаат галичката свадба. Покровител на годинашната тридневна традиционална културно-сценска манифестација «Галичка свадба» е председателот Стево Пендаровски, кој потатко е галичанец. «Галичка свадба» започна синоќа со изведување на првите свадбени обичаи во куќата на зетот, каде се накити бајракот, а потоа со три истрели се означи почетокот на овој фестивал на мијачкиот фолклор. На камење одат...